СДСМ лажеа во изборната кампања, тврдат од ВМРО-ДПМНЕ Штип. Според нив, Заев ветувал вработување на стручни и непартиски кадри на високите државни функции, но сега го правел спротивното. Деновиве сведоци сме на именувањето на претседателот на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз во Штип, Владимир Милошев, за државен секретар во Министерството за здравство. Со што партизацијата на државните институции по терекот на Заев продолжува. Повеќе од очигледно е дека Владимир Милошев за државен секретар во Министерството за здравство е поставен најмалку според критериумот на стручност, туку пред се како лојална партиска фигура. Ова било еден, но не и единствен пример за згрижување на партиските војници, тврдат од ВМРО-ДПМНЕ. Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз од Куманово, Мартин Костовски, без почитување на законската процедура е поставен за директор на Службен весник. На ист начин, потпретседателот на Социјалдемократската младина на Македонија, Дарко Каевски, стана директор на Агенцијата за млади и спорт, а ист е случајот и со поставувањето на партиски кадар за директор на Агенцијата за државни службеници. Според ВМРО-ДПМНЕ, ова е доказ за недоследноста на СДСМ во однос на прокламираните принципи за промоција на непартиски стручни кадри, што било спротивно на основните принципи на едно демократско општество.